Како главно јадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите пилешко соте во лимонов сок. На даската за сечење најпрвин ситно го сечкаме пилешкото месо. Месото го собираме во чинија. Потоа ситно го сечкаме кромидот, па и него го собираме во еден сад. На оган ставаме тава за пржење, а во неа масло за јадење и 50 грама путер. Пиперките ситно ги сечкаме, исто така и сланината. Во тавата со загреано масло го ставаме исечканиот кромид и пиперките. Потоа скарата ја попрскуваме со масло за јадење и на неа го ставаме исечканото пилешко месо. Потоа ја промешуваме содржината во тавата и го додаваме испеченото пилешко месо. Тавата ја враќаме на оган и во неа ги додаваме сечканата сланина и сечканите шампињони. Посолуваме и зачинуваме со мелен црн пипер. Потоа во тавата додаваме и една лажичка зачин и ситно сечкан лук. И младиот кромид ситно го сечкаме, исто како и макдоносот. Ситно рендаме и кора од еден лимон и ја додаваме во тавата. Потоа половина лимон цедиме во цедалка, а сокот го додаваме во тавата. Додаваме и павлака. И убаво промешуваме. На крајот, во тавата го додаваме младиот кромид и ја тргаме тавата од оган. Пилешкото соте од тавата го вадиме на чинија за сервирање и го украсуваме со ситно сечкан макдонос и две кришки домат на двата краја на чинијата. Потребно време за подготовка на ова јадење е 40-ина минути. Добар апетит!